Metropolis, broj 1 radio mreža. Добро вечер или добар ден, Македонија. Не знам како да ви се обратам, но сепак битно е денот да е добар, така ли е? Ова е вонредна епизода од емисијата Ти реков ми рече. Кажувам вонредна, затоа што се работи за хуманитарна епизода. Ја снимаме денеска на 27 октомври, петок, а најверојатно ќе се емитува во понеделник на 30 октомври. Затоа што ќе се митува тогаш, затоа што навистина ни се потребни средства, финансиски средства за Филип Петрушевски, која што му е диагностицирана хронична инсуфициенција на неговиот бубрег, така да затоа тука и неговиот пријател и подпаролот на Европскиот институт за човекови права, тоа е Борис Пировски. Така да, дечки, фала ви што не контактиравте. Ние сме секогаш тука за да помогнеме. Верувам дека ќе направиме емисија која ќе биде ептен гледана, ептен вирални. Се надевам дека ќе го свестиме нашиот народ да помогне. Може да започнеме. За почеток, голема благодарност до нашите спонзори и пријатели која ја овозможува да траја оваа емисија, тоа е Сиора. Најдобрата органска козметика, револуцијата која станува збор за органската козметика и All Electric. Имаме навистина наши прекрасни електрични велосипеди, електрични тротинети, електрични мотори и најдобра мото опрема како што е оваа кацека, која дефинитивно мене многу ми се свиѓа и ќе ми одговара во некој од моите наредни стајлинзи. И најдоброто и најслушаното радио во територијата ни цела Македонија, а тоа е Метрополис Радио, кои ќе помогнат многу и со оваа епизода и со Филип. Кога спак е Филип? Филип, добро дојде во Ти реков ми рече. Добро ви најдов. Неизбежно е прашањето за почетокот да те прашам како си. Добро. Добро. Ми звучиш лошо. Вчера беше на дијализм? Да. Ајде вака. За почеток сакам да ни се представиш. Кој си ти? Што е проблемот со тебе? Па вака. Јас сум Филип Петрушевски. Веќе од 2018 до ден денеска сум на дијализа. Од 2018 година? Да. Пред тоа бев трансплантиран. Имав донирано бубрег од татко ми. Во 2009 година. Во 2007 бев исто на перитонална дијализа. Идев до 2009, две години, и тогаш го трансплантира бубрекот од татко ми кај мене. После тоа се појави таа хронична инсуфициенција од 2018 и веќе 5 години сум на дијализа, како што кажав. И почна да ми се влошава состојбата, коските и ред други работи, повреда на колк, раката исто, и мора да направам подитно трансплантација и плазмафереза во Република Турција. Да, ова се документите? Тука се. Ова е од болницата Аджи Бадам Систина? Да, од доктор Симонов. Од доктор Симонов, тука го пишува наодат? Да. Главните тегоби? Ова е потврда од диамет. Да, кај што идам на дијализа од диамет. Ова ќе го ставиме тука некаде во монтажа да се види. Филип, ти дали ке не се представиш? Пред се, ти благодарам да бидам на поканата. Ти благодарам на поканата. Ти си првата јавна личност што ни излезе во пресред за ваква емисија. За може да гостуваме. Моето име е Борис Пировски. Јас сум подпарол на Европскиот независен институт за човекови права, дигнитет и достоинство. Јас сум долгогодишен политички активист. Правото е мојата професија. Амбиција ми е да ја спроведам правдата. Во нашиот независен европски институт, кој, не знам сега дали... Да. Окей. Да. Ще го ставим на монтажа. Која е ваа женска? Та е нашиот симбол. Те документот со кој што му помагаме од прилика на ФИЧО. Да. Се ангажираме пред се и се бориме против политичката цензура. Во вестите се бориме за демократија, која што моментално, за жал, има премногу голема рамка поставена поради политичката коректност. Сметаме дека треба да се збори вистината, независно колку и да боли, затоа што таа е вистината, треба да боли вистината и треба да се соочиме. И во нашето, јас сум веќе 11 години, може би, во политички води, во право, во средношколски протести, студентски протести, пленум. Помагавме на бездомни лица да се вдомат, да ги вработиме. Помагавме на подигнување на
на ситуацијата на ромите во држава. Меѓутоа се бориме постојано со бирократијата која што има заглавено самата држава и процесите. Моментално активен случај ни е борбата на родилката Јилдис, која што и беа извадени три органи од Мухамед Асани, докторот во Струга. Меѓутоа, за жал, таа постапка, кривична постапка, е во фиоките, во обвинителството во Струга и се обидуваме на некој начин да го извадиме. Со Фичо се знаеме подолго време. Да, тоа беше моето следно прашање. Од кара се знаете со Фичо? Со Фичо се знаеме затоа што во моето обкружување ја запознав еден пријател долги години веќе, Марио. Знае точно за кого мислам. Поздрав до Марио. Да, кој што заедно се боревме во политичките води да се тераме правда и затоа што бев најбунтовен, најтврдоглав во мојата борба, зашто сега сум лик што кога ќе зацрта нешто, сака да го исполни, независно кои средства ќе ги искористи, затоа што верувате во оваа држава, доколку не бидеш како тебе, да речеме, доколку не бидеш малку покажеш ароганција, не покажеш маце дека си решителен да исполниш нешто, дека ќе биде заслужена ароганција за своите квалитети. Така, баш така, дека многу врати ќе ти бидат затворени и мораш сам да ги отвориш вратите. Така е. Марио ми препорача, ме замоли доколку можам да се заангажирам за неговиот пријател Фичо, братучет, роднинска врска. Да. И мене ми беше прво чудно зашто никој во јавноста не реагира за Филип. И реков дека овој случај чим стои во сенка, значи мора да биде активиран. За жал, до сега нема многу одзив во јавноста. И да има тие се некои си секундарни емисии кои што не се прикажени толку во очите на народ. Тоа се, главном, ако греша поправиме, тоа се неколку телевизиски емитувања кои што траат, пример, пола саат, сад време и повеќе јавноста дали видела, дали не видела. Да, апсолутно. Меѓутоа, не се става Филип во преден план, туку се става самата промоција на тој што го промовира, што прави емисијата. Да. Стапивме во контакт со Боби Бетмен од Алфа Телевизија, кој што... А, водителот сега што стана, да. Да, значи, ја патувам неизмерна благодарност до него и до твојата колешка Оливера, од Срце на Дланка. Да, браво, Оливера. И Боби Бетмен и така е надимокот, и Оливера од Срце на Дланка излега во пресрет на Филип, направиа прекрасна емисија, кој што успеа се соберат некои средства, меѓутоа не се доволни. Е сега, дали ќе може да знаеме колку средства до сега се собрани за Филип? Мислам дека е непријатно се збори за сума. Не, мислам дека е баш пријатно затоа што навистина сега треба ние тука и ве ги имаме броевите тука. Понижувачки ниска е сумата, затоа што за Филип се потребни 80.000 евра. За ретрансплантација. Ретрансплантација, да, се извинувам. А за да може да патува, му се потребни за почеток 15.000 евра. Таа е преголема. За да го примат? Да. Во болницата. Да, има... За почеток. Да. Тука, ако можеш, Фичо, да ми помогнеш конкретно за можеш потврдата за... Еве потврдата, ако не се лажи. Ово е потврдата? Да. Не, таа од дијализата е. Од дијализата. Од дијализата. Да. За... Ти си роден на 7.9.1995 година, значи имаш 28 година. Да. Да, еве, пардон. Сепак си многу млад. Еве целата, може да се покаже на... Да. Ова ќе се види, ќе ја ставиме во монтажа. Ова е потребно за Турција. Да, тоа е од Турција. Ова е болницата во Турција, Медикана. Да, Медикана. Добро. Е, сега со помош на Оливера и Боби успеа се собраат неколку пари. Солидна сума на пари се собраа. Меѓутоа, ова е дел кој што јас ке морам да го замочам, затоа што се случи инцидент. И тој инцидент сега моментално има постапка. Со кого поврзано? Поврзано со личност која што не требаше да биде инволвирана во животот на Фичо. И затоа определена сума на пари беше тргната од самите средства, кои што попат на проневера. Стварно? Да. Значи, тоа е... Ке бидеш ли погласен на таа тема? Моментално е во постапка. Полицијата ги превзема сите. Баш пред 2-3 дена имаше покрената постапка. Неговиот родител беше во станица, ке даде својот исказ. За да не влијаеме врз самиот процес, да видиме, да не влијаме и политички, не сакаме извршиме таков притисок. Ако случај, не да Боже, правдата не биде и тука појавена, ќе скокнеме пак ние со институтот, затоа што ни нудиме бесплатна правна помош. Браво. И дополнително ќе го помогнеме во случајот. Е, сега, и таа сума што беше собрана во тој период не беше доволно, за да може целосно се исплати лекувањето на Фичо.
Значи, за луѓето што не знаат, Фичо веќе уште од 2009 година од неговите два бубрега откажани. Неговиот веќе трансплантиран бубрег. 2009 ти беше? Да, трансплантиран. Првиот. Да. Значи, него двата бубрега му се откажано. Која е причината за тоа? Хронични инсуфициенци. Да. Ми се појави, да. Ми прајава биопсија во бубрег. Дали може тоа да го категоризираме како болест или не? Па, не знам, ја не сум... Бубрежна болест, шести стадиум, диализа веќе. Да. Е, сега, значи, луѓето мора да разбира дека трансплантирање... Ке те прекинам, се извинувам. Дали докторите ја кажа причината? Да. Ми прајава биопсија во бубрегот и која почна веќе да ми откажува 2016 или 2015 година, која почнува да проблемите, да ми се лоши, да ми се повраќа све такви работи, да се гушам, гушење, дојдов еднаш до гушење до болница. И почнаа тие работи и ми направија биопсија во бубрекот и ми кажа, до 2018 ќе мора да почне со диализа. Веќе тогаш бев трети, четврти стадиум, ми се качуваше и креатининот. И со 600 или со 700 почнав на диализа во 2018. Значи, твојата младост помина по болничките ходници? Да, од 2006-2007 сум веќе по болници година. Како твоите родители реагираат? Па, како и секој родител за помагат, таква работа. Да, да. Има ли некој друг, освен твоите родители, еве, и Борис, кој ти помага? Па... Боби Оливера помага. Боби, да, од надвор. Од... За фамилија прашувате, за пријатели? Не, било кој на пријатели, луѓе кои што не те познаваат, те гледаме по емисиите, има ли некој да ти помогне да рече, јас имам врска, ти помогна да донирам толку и толку пари? Па како да ви кажам сега? Нема. Искрено, слободно. Борис, да продолжиме, ние сум аветот. Не знам како се објасни. Те разбирам. Знаете како на Филип има трема пред камера и он кога прв пат разговарав... Фичо, нема трема. Кога прв пат разговарав со него, знаете што како тешко е. Тешко е секој ден да станеш од спиење и да мислиш дека може би ова ќе ти биде последен, па ти е страв да не ги затвориш очите, зашто не знаеш дали ќе се разбудиш. Он со години се бори со диализата, со години се бори со ова... Ќе кажам болест, иако ќе ми извинат медицинските лица, зашто не сум медицински. Да, доколку направиме нека грешка при изразите, јас веќе направив, ќе ми извинат, јас сум сепак естраден уметник, естраден новинар, така да... Јас сум правник, не би да, за тоа. Да, со медицината немам никаква допирна точка. Да, многу е тешко и он постојано губи мотивација, дури мене кога се запасно со него ми рече, ме знаеш, јако го обијам ова, моите другари ќе мислат дека јас се жалам, ја мрков, значи, ти се бориш сега за твојот живот. Ова е твојата животна битка. Нема зашто да се жалиш. Нема што да се срами, бе, претставувај. Тетоважата, негова тоа го представува. Што, каков символ има таа тетоважа? Као да ти кажам сега? Нешто ружичка гледам. Ружата е символ на многу, има многу значение, но... Символ на живот. Да, а ножот е операциите, а ружата е дека сум ги надминал. Аплауз! Метрополис, број 1 радиомрежа. И моментот ми е дека, значи, неговите два бубрега веќе биле откажани, бил преследен бубрегот на неговиот татко и сега и тој бубрег откажува. Тој е во 2018. Од 2018. Откажани, да. Неќе 5 години. Он, од 2018 до 2023 до ден денес, он постојано мора да на диализа за може да обстане во живот. Значи, колку пати во недела ти деши? Вторник, четвртак, сабота, прва смена. Да. И... Тоа се во просторите на државна болница. Во Диемет. А, во Диемет. Во Ѓорче, да. Да, да. Поради последица од диализата, последица од неговата влошена здравствена состојба, неговите коски полека стануваат се покревки. Значи, он има потешкоти со движењето, он има потешкоти со... Одиши со патерица, ако може да откриеме? Да. Морам со или со штака, да. Или без штака, ама некој да ми помогна под рака да идам. Сам не може идам, нема рамнотежа во ногите од кичмата и два пршли не се ми се изедени. Или од диализата, или не знам, сигурно од болеста, да. Сигурно од болеста. Да, може да се види дека и по раката на Фичо дека неговиот физичкиот контакт со луѓето не, мора да е премногу внимателен. Кога ми ја скршив, не ми ја наместија во државна ради фистулата, не смее да се стега ова. Зашо ова кога ќе се стегне се дува. Како ја скрши раката? Тоа беше случајно повреда или? Да, кога паднав колку ти рака ти овде и овде и сте.
Да, ми да, имаш проблеми со... Си имал и операција, ако ще гледам. Да, да. На две места. По-агресивен контакт со човек, например, не знам, поздравување и слично, би можело да ти нанесе штета на, на телото. Да. По обично поздравување, ако посилно јас, не знам, се стигне раката или не знам си било, што одма може да се настане Коските проблем. Коските ми се кревки. Да, и кревки. Луѓето, не знам, ли, разбираат, меѓутоа, ете, само ти ни излезе во пресред. Ние неколку пати се обративме за тоа што за жал. На кого се обративте? Значи, во оваа држава, за да може да просперира нешто, мора да има некој човек од внатре. Што би се рекло од институција, од фирма некоја, доколку некој мора да се јави. За жал, во оваа држава најголемите влијателни личности се политичарите. За жал. Ние се обративме до неколку општини, да речеме, конкретно не се јавија само од општина Киселово. Ајде да бидеме реални. Дали знаеш дека еден политичар не е бит од која политичка партија? Дали веќе бил на власт, дали сега само што дошол, па нема спечалено? Дали знаеш дека еден политичар може да се издвои од својот новчаник за да ја плати целата оваа? Тоа е точно. Тоа е точно. Ние сме еден. Да. Па 80.000 евра кошта операцијата во Турција. Па толку веќе не е ниту еден стан во Скопје, ако не се лажам. Така да ми можел некој стварно од джеб да извади од политичарите и да ја плати целата оваа операција, но тоа за жал не се случува, затоа сме тука ние медиумите и мислите ти реков ми рече за да помогнеме и да дараме апел за помош буквално за нашиот другар Филип Петрушевски, кој што му е потребна операција во Турција, која кошта 80.000 евра. И броеви за донација ги имате тука на самиот екран ги гледате, а тоа се 143-155 Телеком и 143-463-A1. Така ли е? Да. Која беше мислата? Значи, во јавност, во оваа држава за нешто да стигне, до, да допре до граѓаните, мора да има некоја политичка позадина или пак некој да се јави од внатре. Има некој човек внатре. Значи, пример, ние се обративме до... Пред се, се обративме до неколку општини да може да ни помогнат со простор, со било каков начин, за да може да организираме нешто барем за Филип, за да можеме да се соберат, ако почетна сума, барем 15.000 евра. Нашиот... Ке ми извиниш. Да. Дали со 15.000 евра ќе може да го сместат во болницата? Да, за лекување. Да, тоа се почетните суми, која што е примарна. За 3 до 4 недели. Дали сега со помошта на другите две емисии, кај Оливера и кај Бетмен, дали вие собравте приближно до 15.000 евра? Тоа нека остане. Бетмен и Оливера сигурно ќе го објавиат оваа емисија. Оние знаат точно што се случи. Би сакал тој дел да го оставиме на јавност, ако ќе објавиат емисијава. Точно знаат што се случи. Кога ќе се пушти во етер емисијава, и Боби и Оливера знаат точно што се случи. Оваа емисија ќе оди најбрзо што може, што денес ќе снимаме на 27 октомври, како што кажав и во најавата, вонредно, буквално онака седнавме да снимаме. И ќе се митува најбрзо што може во понеделник. Да. Тоа ќе биде. Обично ти реков ми рече се митува во 9 во вторник, но ова ќе биде најбрзо што може во понеделник. Затоа тој дел ќе кажеме само дека не собра доволно пари. Да. Има дел кој што би, со задоволство би го објасниле. Меѓутоа, ќе оставиме простор јавноста сама да го разбере, зашто се работи за грозоморно дело, што се има случајно. Нашата цел не беше... Не е... Превара македонска. Така е. Значи, нашата цел како институтот, пред се, зашто такав начин во 11 години моје искуство, сум разбрал дека мора да се бориш. Во оваа држава никој нема ти даде на убав начин. Значи, тоа може би треба да се збориме на некој начин кој што е малце по-дрзок, по-арогантен, оправдано арогантен, кој што може би ќе... ќе вроди вид на револт, меѓутоа ќе даде резултат. Така е, се сложувам. Од општините му благодариме на градоначалникот Торци од Кисела вода, кој што ни се понуди заедно со неговиот тим за што и да биде потребен простор, било каква асистенција од општина Кисела вода, ќе ни помогнат. Меѓутоа, не можат они директно со буџет, затоа што има веќе направено, донесено изгласане буџетот и доколку би се помогнало на Филип, мора се почека до крајот на оваа година, односно до декември месец. А нас Филип не е потребно да летува веќе во декември, да ќе да биде во Турција, да, сместен во болница. Наредна година малце ќе ни биде потешко затоа што неговото здравје се влошува. Останатите политичари и општини не ни отворија, ние отидовме со проект, во проектот затоа што нашата организација Европски институт, ние сме многу распространети и после слободен печат имаме најголем рич на социјалните мрежи,
Дошто анкетите кои што ги изготвува истражување нашиот председател Горјан Гранчаровски даваат неверојатен резултат. Браво. На пример, вчерашната анкета што направивме што мислат граѓаните за администрацијата, води околу 96% на граѓаните сметаат дека само партиски кадри се вработуваат. Па тоа е факт веќе со години е така. Точно, меѓутоа знаеш како дури кога би се вработувале од партија, барем да се ја работа таа работа што се внесени. Еве да го елиминираме фактот како се внесени таа работа. Да. Значи не може да има 1000 души вработено во институција, ниту еден да не биде одговорен и надлежен, да не знае што се сработи. Според мене мислам дека по пат на хиерархија, од доле до најгоре, мора да функционираат по пат на субординација, да имаат организација меѓу себе. Значи ние се обративме до, ако ти се верува, до многу мокни фирми, како што се Мерцедес, како што е автоку, кај поминавме се? Рено, БМВ, бевме до Орка Холдинг, бевме до Хотел Мериот, бевме до прилично мокни. Орка Холдинг, дали ви помогна? Не. Дури... А сепак си имате лекуван, ако не се лажам и во Систина? Во Систина, да, меѓутоа со собствени средства. Да, ама сепак докторите се запознаени со случајот, така да можат да го информираат самиот газда. Така е, да. Е, тоа веќе што го зборуваш ти, делот кај што влеке влегуваме во малце по-дрзок. Дел, меѓутоа, мислам... Само сме реални луѓе, каква оваа емисија може стварно ќе биде многу искрена и може јас ќе имам утре проблеми се, но баш ми е гајле, јас сум многу храбар човек, јам поминато се и се што може народот да ме сака 50%, може народот да ме мрази затоа што сум поразличен и модна икона, но овој пат мислам дека македонскиот народ треба да се сплоти, да се обидени и да баталиме кое што е, кое зашто естраден ова го мразам, овој кажа вако, ова кажа вако, овој пат треба да се сплотиме еднаш каде секогаш и да помогнеме на нашиот сограѓанин Филип. Давид, ти ни покажа многу голема обштествена одговорност. Значи, тоа е тоа што недостатка... Човечка одговорност, јас ви реков. Ова е моја должност како човек, јас да помогнам. Тоа е точно. Меѓутоа, знаеш, ти си... Луѓето, имаш политичка едуцираност. Политичка едуцираност, значи, ги разбираш нештото околу вас. Да. Е, сега ти си естраден уметник, кој што... И новинар. И новинар пред се, да. Имаш ти своја емисија, една од најуспешните во држава. Фала ти. Колку години си, веќе една година си, а веќе имаш направено... Една година сум, да. И фала уште еднашка на Метрополис Радио, кој што возможува свеја. Да, им благодарам јасно Метрополис Радио, што не покани и заедно со тебе успеавме. Кој што ни покажа пред се ти дека јавната личност не може, влие врз се во обштеството. Политичарите може би не се толку виновни, зашто нема кој да ги алармира нив. Нивната работа бидат политиката. А тие што се лицето на оваа држава се јавност. Вие сте дел од таа јавност, но музичарите... Така е, но за жал, најгледаниот медиум веќе, не би рекол за жал, се извинувам, најгледаниот медиум е YouTube-от, тоа е факт. Од старо до младо гледа YouTube, но сепак и телевизијата се уште си го има оној стар замав со гледаност, сепак и телевизијата е уште гледана, а за жал на македонските телевизии се уште доминираат не 99, туку 100% политички емисии во кои се тужакаат СДС, СДСМ, со ВМРО, ВМРО, СДСМ и мислам дека на тоа треба да дојде крајот. Да, секунда. Да. Во овој дел, што го спомнуваш ти СДС, ВМРО, СДС, ВМРО, меѓутоа можеме да направи паралела со Астрадата. Вие страдата, постојано се препокувате еден со друг, никој од вас не сака да најде заеднички јазик за да направат шоу, исто да го прави политиката. Они меѓу себе може би стоат коректно, меѓутоа не се препокуваат меѓу себе. Ама, например, јас сум во конфликт со 23 јавни личности, нашата страда не со повеќе. Е, сега, никој не губи од мојата, например, караница, например, не знам со некој пејач или пејачка или некој водител, никој не губи. А од политиката само страдам и сакам да кажам дека на нашите телевизии мора да има повеќе емисии и од забавен карактер како што е мојата и единствено од ваков карактер ток шоу дневна соба, а и тука сме за да се промовира овој апел за помош и да му помогнеме на Филип. Многу повеќе би добиле кога би биле општествено одговорни како тебе или да речеме како твојот колега Лазаров. Па ја не би рекол дека Лазаров е мој колега. Дворете. Сепак Лазаров е човек кој што гостуваше во Тиреков ми рече, кој што јутјубер, пак поврзан со јавниот свет, но не би рекол дека е колега Лазаров. Моментално ти и Лазаров сте вид на фронтмени на самата јавност, поготово кај младите, таа генерација од 20 до 30 години, кој што покажавте многу голема обществена одговорност, 20-та. Независно што може имате некое несогласување, не. Ти сега помогна во можност со нашите, да му помогнеме на Филип. Лазаров имаше исто така повик за помошно дете Кико. Дополнително он повика и за страшен проблем што се случи како... Дали вие го контактиравте?
случајот со онкологија, кој што повика на протестот што се случи грозоморно дело, и таа е таа обштествена одговорност која што јавните личности мора да имат. Кога јавните личности молчат, и, например, јас и дури дискутабилно е колку се тоа јавни личности. Пред мене има многу повеќе ликови кои што немаат никаква музичка кариера, а се имаат повеќе појавено на телевизија за да кажат дека, например, ете маце, ке спуштам ниво на разговор, дека нивното дилдо се вика Тоше. Јас мислам дека јавна личност која што нема кариера... На која пејачка лудираш? На Марија Луиса, wow. Конкретно. Зашто мислам дека нема никаква кариера, никаква музика направена. Има многу музичари кои што се многу подобри од неза, не добиваат никаков допир во етер. Најбрзите електрички велосипеди, најдобрите тротинети и најдобрата мотоопрема само на едно место. Во салонот на All Electric во центарот на Скопје. Се враќаме назад, со ти реков ми рече, со нас е Фичо Петрушевски, на кое што најмногу не е потребна нашата и вашата помош за да собере 80.000 евра за ретрансплантација во Турција за неговите двата бубрези, така? Двата бубрези. Може ли малце сега јас и Борис, па и нашата публика, не се разбира многу во медицината, да ни го објасни што е термин ретрансплантација, веќе горе-доле разбирам. Значи, бубрекот кој што ти е трансплатиран од 2018 година треба да се трансплатира друг, затоа се ке и ретрансплантација. Ретрансплантација значи трансплантација, втора трансплантација на бубрек со парови. Што значи крстена тоа? Трансплантација ќе биде оваа, пошто немам соодветен донатор. Од мајка ми најде некој донатор или не може? Од мајка ми се фаќаме 50-50. 50 може да биде, 50 не. Значи уште не е сигурно? Да. И за тоа дадовме документи во Турција и исто имаме донатор таму. Мајка ми ќе даде Б негатив на детенце со 9 години. Треба да даде. Јас треба да добијам од мајка му нута позитив за мене. Јас сум нута позитив. Тоа е тоа, соодветен донатор. А во Турција што вика болницата медикана? Па ништо, да се направи трансплантација. Мора. Дали, например, болницата во Турција може да ви излезе во пресрет? Барем да се направи операцијата, отпосле да се плати некако? Не знам. Тоа не знам, не сум разговарал на таа тема. Борис, македонското здравство, Министерство за здравство, нешто запоздаено ли е случајно? Беше побарано од Венко Филипче и беше од Фондот за здравство. Меѓутоа, Фондот за здравство, како се случи од онкологија, некои пари, бирократија. На крајот тоа се случи, не е можело, па ова ќе покриело, па и овде не да стосувале пари, па сега ќе биде, па утре ќе биде и заглавено е во бирократски односи. Не знам, може би како случајот во онкологија се препраќаат парите на друго место или други влече, така да не би сакал да влегувам, тоа е политика, тешка политика и не би сакал тука да го влегувам тој дом, меѓутоа само да ќе кажам дека бирократски е заглавена постапката со Фондот за здравство. И мораме да имаме преновија чисто тоа што сакам ќе кажам, ќе апелирам. Сите јавни личности кои што сакаат на било каков начин да ни помогнат, да апелирам до нив да на организациски со помош на спонзори, со помош на донации на парите ги имате бричињата доле. Да. Кој што сакате на било каков начин да ни помогнете, ги собереме вие 80.000 евра, да ни помогнете. Ќе ви бидам благодарен и јас и Филип, ќе спасите живот. Ова е апел до сите јавни личности, политичари. Тука имаме и комерцијална и банка. Уште еднаш ќе ги повторам бревите, дали ќе ми дозволиш? Да. За Телеком 143 155 и за корисниците од А1 143 463 броеви за донација се овие. Имате тука уште еднаш на екран, слободно да ве молиме да донирате. Борис, дали те прекинав? Нема проблем. Те молам, продолжи. Ја прекинав мислата. Зборевме за донациите на Фичо. Да. Значи, целта ни е да направиме настани, музички настани во редослед, помеѓу алтернативна музика и комерцијална музика, каде што ќе може да настапуваат повеќе личности, каде што може би поголема публика. Меѓутоа, ние како институт, ова не е прв пат да се занимаваме со шоу бизнес. Јас тебе се обратив дека, нели, Давид, ја не се разбирам во шоу бизнес, може да ни помогнеш во настан и ни излезе во пресрет. Секогаш. Има голема разлика, колку и да има сличности, има и голема разлика меѓу политички настани и шоу бизнес настани музички. Сега јас ке се надоврзам. Кога се видов меѓу ти пред два дена,
тука во просторите на Метрополис, кога направивме муабет, кога ти ги тргна сите оние црни зависи и стереотипи за мене, затоа што тоа е еден ке се тргне сите мислат дека за мене јас сум. Па е отворено ќе кажам, педер, никој за животот не си бил педер, ниво конкретен на ниво на индиректен смисла на самиот збор тој педер, од кога човек кој што цел живот врти жени е педер или онака, она знаеш, метафоричко размислување за педер како лош човек педер, а во животот не јам направено лошо нешто. Сакам да кажам, колку и народот сека публиката и да 50% не ме сака, 50% не ме сака, не е битно, занемарете го Давид, Давид е само тука да презентира и да каже дека мораме сега Македон... Ајде да видиме нашата патриотска сила моментално и да се споиме да му помогнеме на Филип, да донираме сите пари за Филип. Што се несува до мене, како што знаеш, приватното нема да го зборам, но за еве ја правиме оваа емисија со цел за да помогнеме на Филип и кога станува збор за хуманитарниот концерт, веднаш го контактирав. Нема сега да го кажеме, една наша јавна личност која што е музички со сите тие опреми многу снабдена. Ја контактирав таа, ќе дојде време и кога ќе збориме погласно на таа тема, ја контактирав без еден збор. Реч, ја целата музичка опрема ја давам и ќе настапувам. Така да сите други пејачи кои што гостувале во Тиреков ми рече, кои што се мои пријатели, кои сака слободно нека ме контактира како јас како еден од организаторите како ворител. Слободно, еве сакам нашите пејачи да дојдат да испееме убава македонска музика, да се забавуваме. И како ти како организатор исто така како ќе се како народот ќе донира пари за во тој, за тој концерт? Значи, организатор, не сум организатор, јас сум само модератор. Модератор. Тоа што е посредник помеѓу Фичо и помеѓу начинот се соберат пари. Јас немам никаков учество во ова, меѓутоа овој случај седи долго време во позади јавност. И ние мораме да направиме начин за актуализација. Конкретно... Ти се одржи во кисела вода? Наставно би се одржи во кисела, меѓутоа, ако успееме да најдеме начин на други места се одржи хуманиза, во повеќе општини, во повеќе места, уште подобро. Еве, апел до градоначалниците, може апел до градоначалниците. Ве молиме, значи, ослободете една спортска сала, тие што ги правевте, една спортска сала, за да организираме вакви концерти, музички концерти, во кои што нашиот народ пред се ке ја покаже својата хумана страна, ке донира пари, а и ке се забавува со одличните музички номери од нашите пејачи, артисти, од водители и така натака, ќе има секој карактер, своја музичка одбрана страница, би можел да кажам. Е, сега вака, народот на кој начин ке донира пари на тој концерт? На тој концерт ке биде... планирано е да бидат бесплатен влез за сите, настани што ќе бидат, почнувајќи од сликарство, поезија, филм, музика, со тоа што ќе бидат само ќе бидат поставени кутии кои што ќе бидат со донации за парите за Фичо. Дополнително ќе бидат објавени постојано броевите и моментално исто така ни е потребна една вид телевизија и која што би ни помогнала за да може да иде војта, за да може да одекне појако. Тоа не е исто така. Јас моите врски можеби ќе звучам безобразно и лошо. Јас за жал немам никакви комуникации со телевизиите, имам само со најдобрите, најгледаната телевизија во Македонија, тоа е телевизија Канал 5, слободно би кажал, не е проблем. Сите вработени во Канал 5 мене ми се добри пријатели од камермани и од водители и од така натака од новинари, така да јавно еве ќе ги замолам екипите на Канал 5 да не излезат во пресрет и да дојдат да не снимат, а што се несува до исто така ТВ емитување, ќе екипата, најдобра екипа на Тиреков ми рече, ќе дојдат и ќе снимат и то повторно ќе се емитува во Тиреков ми рече, не е проблем, секој сте добре дојдени. Само е битно, нели реков ми ќе има кути? Кути, да. И кој колку е во можност, ќе остави аре. Да, да. Затоа контактираме дополнително со Црвен крст, да може да ни помогнат. Е, сега, пак ќе спомнам. Ние до сега, например, многу ми се допада некој концептот на ми се допаѓа на Пиво Ленд, со беше сега во Борис Трајковски. Доколку некој од тие имаат искуство со организирање на вакви настани, би ми било убаво доколку ни се контактира, да ни помогне на ваков настан. Пиво Ленд? Пиво Ленд, како се кажеше, не знам. Не знам. Да, во Борис Трајковски, ако го сгрешив името на фестивалот, се извинувам. Не. Пиво Ленд, да не беше случајно, дај бе реже, помогнете ми. Виноскоп. А Пиво Ленд да не беше у Јане Седански? Не знам како беше, меѓутоа ете Виноскопот. Виноскоп. Се извинувам за мојата грешка, да, зашто на ваков голем музички настан до сега не сме организирали. Ние не знаеме како се одвиваат сите работи. Меѓутоа доколку има некој искуство со такви начини да ни помогне организациски, затоа ги бар пети спонзорите за да можеме на некој начин да видиме што можеме финансиски, што најстрашно ни беше дека музичката опрема музичката опрема среди фијас. Е затоа сега, затоа во овој момент
сакаме да се обратиме и до тикве шпивара, и до сите тие личности, сите тие, не знам, Мерцедес, хай се обратиме сите други фирми. За да стигнеме, ова сега биде како еден вид на, бевме и во... Еве долко Лидс, Апел, да. Долко Лидс, бевме и во Махпетро. Ние пративме... Во Рамстор, во Тинекс. Бевме во Тинекс. Ние пративме елаборат, точно што ни треба. Меѓутоа, никој не ни сконтактира од самата рецепција, или како ги викаат тие на луѓето што беа, не ги пратија во архива, во архивира. За жал, би ги замолил и Апел и критика до нив, да го работат, маце по-отворено. Што луѓето кои што... Луѓе, каде е емпатијата, бе, више? Каде е емпатијата? Да, нема емпатија. Со чувството. Што луѓето, ако немаш човек од внатре, а ние немаме човек од внатре, ја отворно зборам дека немам човек од внатре, што би можел да се јавам, речем, брат, пријател, те молам, ми треба помош овде овде. Ако има луѓе што имаат контакти со тие фирми кои што може да ни помогнат, што ги спомнав сега, имате документ поднесен од вас, ве молам разгледате го елаборатот, ќе се видиме, ќе помогнете во организацијски. Не ми помагате мене, ниту на институтот. Меѓутоа, овој случај седи во позајаност. Му помагате на фичо, имате само броеви, само толку, имате сметка на донаци, му помагате на фичо, за фичо да може сметка да преживе. Сметката имате сега моментално овде. Да ја прочитам од хуманитарна сметка од Комерцијална банка 3000010000273056. Ја имате и тука? Да. Тоа е се, имате мој Инстаграм, имате на Фичо, Филип, Инстаграмот, може да ни значи, се што треба да направиме за да помогнеме за Фичо е... Да ни сконтактираат. Да ни сконтактираат. Може да ти тебе да сконтактираат. Слободно, слободно. Да сконтактираат и да не правим. Дали јас сум арогантен како овие други, ве? Не, не. Така да на сите јас враќам и помагам секогаш. Значи, ги имате уште нешка броевите, ево уште нешка да ги повторам, броеви за донација, за да му помогнеме на Фичо да се оперира, односно се спаси од хроничната инсуфициенција. Броеве за донации се 143-155 за Телеком и за предплатниците на А1 143-463. Сакам да кажам, да, да се вратим на сменивамата тема. Главните личности, поготово, мора да имаат осет за тој сенс на демократија. Мора сите да постоиме на исто место. Нике не можеме тебе и мене да не физички да не елиминира. Например, многу е безобразно лик што е физички поспремен од тебе, да речеме, да ти кажа на тебе, аз се видиме, не имаме и надпревар. Јас се тепам ја и ти, не имаме, знам дали ја видете таа порака, што беше многу безобразно. Не. Ако мандар е посилен од тебе, не гледам причина. Кога, за кога е упатена таа порака? За тебе беше упатена, знам дека беше кај, беше во чат, кога се каравте ти из оки, и мандар беше упален до неју, имаше пишано, беше сега графим, сите што гостувам пред тебе. Слушам, да, да, што рекол? Да, и кажа, јас и ти да се пресметаме на имаме и надпревар. Имаме и меч. Што не знам што е тоа, имаме. ЕМЕ е боречки вештини, измешани боречки вештини, кај што едниот го победува другиот, меѓутоа има стериозни... Човек кој што промовира наследство, човек кој што промовира борба, наследство и тепање, без никаква причина, двој Васил Мандаровски мандар, во животот ме нема мене видено, ниту јас него, во животот сме немале никаков проблем, само што сака преко моето име веќе успеа да изгради слава. Еве јас кажам човек што организира такви на не организира, меѓутоа он рече дека дали би бил ти толку спремен ако си толку маш ти мажот. Не го прави маш ако што за тебе е маш? За мене маш е човек што си ја сака државата, си ја сака фамилијата, си го почитува и почитува жените. Го кажува тоа што го мисли, можеби не треба да се извини, меѓутоа треба да има обзир. Работи се, труди. Мора да има обзир својот глас што го дава, како ќе одекне. Мора да има сенс за останатите. Ако ти сакаш да биеш маж во вистинска смисла, ти не мора да биеш војник. Маш е и човекот што е обичен работник. Оно и дома и го прехранува своето семејство. Метрополис, број 1 радио мрежа. Луѓето што не донираат пари и Министерството за здравство и Фондот за здравство, што веднаш, без никакви донации, глупости и трчање, барање да не се губи време, веднаш 80.000 евра треба да ги издвојат. Одговорност на самата... Не може некој да ми каже дека нема 80.000 евра во джеп. Одговорност на самата јавност, на самата е да алармира. Ако вие сте музичари, вие не сте само музичари, вие влечете публика. Така е. Вие треба да кажете што не е фер, што е горе. Има свој став. Јас ќе кажам сега. И може би ја немам кредибилитет да зборувам за правда и правичност, меѓутоа се трудам, затоа што сум оставил нешто позади себе со моето политичко искуство. Да. Е сега, треба дворите да се биде политички некоректен, како што сака да биде мандар. Е се нарекувам себе си селјак. Меѓутоа, ако сакаш беш политички некоректен, мора да беш и да прифатиш политички некоректни зборови.
Најбрзите електрички велосипеди, најдобрите тротинети и најдобрата мото опрема само на едно место. Во салонот на All Electric во центарот на Скопје. Примерно, има многу личности во комерцијалниот дел кои што не заслужуваат да бидат там зашто немаат никакво ништо сторано. Еве ја започна темата. За жал, сме доведени во ситуација каде што они се тие кои што движат јавност. Единствен што се одважил со општествена одговорност е биле ти и Стефан Лазаров. Независно што ја се случило меѓу вас, има работи што се поголеми од вас двајца. Не, јас и он, дечкото си има проблем со мене, јас имам проблем со него, тоа е сепак естрадна караница, јас би рекол повеќе се зафркаваме, јас и он, ја и он сме, никој сме немале вака. Стефан, ја лично не го познавам Стефан, но можам и да... И добро да не го запознаш. Се шегувам. Да. Сепак, малце да го смениме карактерот, малце да отидеме на кон позитивно. Сакав те прашим за Марија. Што е тоа тоа? Што ти значи тоа тоа? Кој е дечко? Ја она ми беше мене многу добра другарка. Не знам дали знаеш. Не. Јас и она бевме многу добри другари низиното прво гостување во низиниот живот, кога даре прва за мене. Ново место во ти реков ми рече и на пистина, а правив одлична гледаност. Јас и Марија бевме. Што на пример не си ја повикал Марија Лазарова? Многу еден од гумицата? Највредните. На Стефан Лазаров сестрама. Да. Марија, ќе ја контактирам во декември. Јас пред секој се извинам дечки што носам ноќери, но имам бубулица и сакам да ја сокријам. Има еликите моментално кои што се појава премногу, меѓутоа мислам дека не заслужува да биде на тоа место, меѓутоа... Ке ми кажа за тој лик, но морам да те прашам, кој е тој точно човече на Марија Луиса? Што ќе стигнам на тој момент, само сакам да кажам дека спомнам дека секој човек сам си го тресира својот пат. И сметам дека независно што и да се случи, основна одговорност на семејството е да застане позади човекот, позади своето семејство. Стефан, каква грешка и да направи, јас сум сигурен дека тој не е злосторник, моментално не е во тешка ситуација, која што за што неговиот глас што го искажа, создаде бура реакции. Он е човек кој што моментално неговиот збор тежи многу повеќе од сите нас. Он е тој кој што моментално може да повика и е неутрален, независен човек кој што има слободна мисла да повлече публицитет. Деца до 18 години. Метрополис, број 1 радио мрежа. Сметаш ли дека ти сепак се бори за човекови права, за демократија, ако не се лажам? Сметаш ли дека треба да се заглавуваме со традицијата или па да ја користиме нашата мила татковина Македонија за свој кредибилитет, за своја публицитет да привлечеме како што го тоа го прави Стефан, кажувајќи дека има и цело време си тера и традиционални вредности, но сепак збори за вибратори, за да ми простен израз курови пички, со неговите гости не ја поддржува македонската естрада, на пример не знае кој е Елена Јовчевска, единствената јас ќе ти кажам, а он како водител тоа треба да го знае, за да ја промовира како што ја промовирав. Елена Јовчевска е македонска пејачка која што е негова традиционалната музика и свири на гајда, а човекот како Стефан кој што кажува дека ги почитува традиционалните македонски вредности, мислам дека он има биполарни размислување, односно биполарно расстройство би рекол слободно. Знаете како он може да повикува гости кои што имаат сосема различни ставови од неговите. И тоа е добро. Тоа е демократија. Тоа е демократија. Демократија кога има соочување на мислење. Кога сме виделе политичарите да го соочат своето мислење. И тоа еднаш. Сме виделе само некои си платеници, како ете Зоран Јованов, Нешот, Неджо, некој друг од страната на ВМРО, кои што имаат многу пластични. Никој нема реален став. Додека кај Лазаров можеме да видиме дека има личности кај што он, од страна на своите традиционални вредности, ги спротиставува со лик кој што е другата страна. За публиката сама да донесе заклучок, кој колку може и колку од јавноста и самата јавна личност може да парира за некој нормално. Ја пак речам, има многу личности што се појавуваат без да имаат некоја музичка кариера или било каква кариера. Еја ќе спомнам, има многу инфлуенсери кои што се на погрешена. Дали вие го контактиравте дотичниот овај Стефан Лазаров за случајов со Фичо за да ве викте во емисија за да ве промовира? Лазаров има премногу ангажмани, јас сум сигурен дека имавме контакт со пратена порака, меѓутоа уште чекаме одговор од него. Меѓутоа пак ќе речам, не сакам да пак е моја вашата вашиот конфликт што се има во јавноста, мора да биде
inferiore. Evo, ja si javno će go zamolam. Ovaj... Ne, nema nikakvo moljenje. Samo sakam da sporam, zašto sakam da spomnam neka, na primjer... Ne, drugim već je celta. Čovjek od malca neka batali su tije gluposti što ga pravi, neka otvori ne. Porakata od Borisi, neka... Ne. Znači, nema potreba. Znači, ovo se raboti za Filip, nije se raboti za Boris. Stefan... Dobro, sepak ti ga kontaktiraš ako ne se laš. Znači, kontaktiranje da preko njegovijot tim, treba da imamo u obzir deka ne pak ja se tovar na Stefan. Evo, momentalno ti si tuka. Ti nije izlezavao presret. I ti ni dava šansa da možemo da izlezame kritičkata misla, slobodnata misla na malite. Jaz, na primjer, pak je kažem, mislim deka Marija Luisa ne treba da ima tog golem publicitet vo javnosti. Što ja ne znam ko je. Marija je pijačka koja mogu se trudi, mogu raboti. За жал на незина 31 година се уште нема објавено песта, може би затоа не ја поздаваш. Незиното прво гостување, како што кажав, беше токму на оваа фотелја, на овој двосет, овај кај мене тука во студио. Овај, јас во нејзо очекував и во Гренеза гледав многу потенцијал. Јас... Зошто, например, не си ја повикал како инфлуенсерите, го видов Тоше Зафиров гостувака вас. Тој е прекрасен лик. Тој е човек што треба биде инспирација. Најинтелигентните луѓе. Тој треба биде инспирација. Инспирација. Тој е правилен човек и правилен инфлуенсер. И мотивација за вежбање. А тоа што секој на пример кој што сака или дословно или за своето лично здравје да почне, еј од понеделник, а од вторник, а од среда, затоа не е тука Тоше да не мотивира. А Марија, сакам да кажам за Марија. Јас се занимавам со спорт малку, физичката рутина што се создава, што ја промовира Тоше Зафиров, создава и ментална јачина. Така. Значи, спортот може да те трне тебе од било какви пороци. Морам пак да кажам, како, јас стварно, јас не сум веќе подолго време, 2-3, 4 месеци веќе не сум во контакт со Марија, инаку јас со Марија бев, народски кажано, веќе се извинам на изразот ги сигати, она ми беше најдобра другарка, ама поради нашите јавни личности, односно мој, не би рекол конкуренти, тоа што се мизерни. Овај погледаност. Тоа се само прогласени инфлуенсери. Да, не скара луѓе, но јас тие наши водители, но јас тие нема да ги укривам тие водители, ќе укривам Марија, тоа што јас со Марија се споменал се и се што. Се и се што се споменал со Марија, кога било најтешко, јас сум ми помагал и на никого, никој она немала храброст да каже кога имала најголеми проблеми, кој помагал. Поради која личност се испокаравте? Не... Еден водител, се извинувам, не мога поздавам, овај сум гостувал, само му го заборив презимето ако не се лажам, а не можам ни да го најдам. Значи Никола се вика Трпковски. Ако ти е позната, верувам не. Ја би сакал да бидам вака. Ова е мој став, кој што не е од страна на институтот, тука е мој личен став. Би сакал се оградам од самиот институт, затоа што ова е мој став за музиката и конкретно за јавноста. Многу е лошо, затоа што голем дел од јавните личности не се доволно политички свесни и немаат, и се, би рекол, неписмени. Не можам да кажам дека тој Никола не го познавам, и лично, како лик, не го знам. Меѓутоа, сум ги видал тие мисии Жешко Столче. Да. И не знам, мислам дека ликот е изгубен во време и простор. Се извинувам, меѓутоа, пак речам, не се бориме за вистината, тогаш вистината да ја збориме. Чупот кој што е изгубено време и простор. Знаеш како? Се труди да биде нешто, меѓутоа, со тие две песни, за 20... Тој има песни? Да, има две песни. Кој што за 20 години ќе заврши како... Не знам дали знаеш, на бекстейдж порано имаше една пилок. Ке се убијам. Најлоши песни од Македонија. Ага. Епа имаше една песна 3 кила банани. Епа за 20 години од сега има најлоши песни од 2023-те, ке бидат двете негови песни во таа. Затоа што, не знам, дополнително маце ми е... Малце ми е, не знам колку години има, веројатно има 18. Не, до 18 има сигурно, сега ќе ти кажам. Јас имам 21, он има 27 или 8. Епа, не знам која е таа позадина што има позади него, меѓутоа мислам. Мајка му. Мајка му и вујко му е газда на еден познат локален кафич во кој што тој ги снима тие, како би ги кажале, видеа или мисички? Не знам тоа, меѓутоа знаете тоа како... А мајка му го снима него со два телефона, јас сум гостувал, сакав стварно он ме покани, сакав да го испочитувам. И он гостуваше во радио во Метрополис. И онака да видиме кој е човекот да му помогнеме, знаеш што рейтинг. Знаеш како, ти вака се представуваш себеси, што се прифатил себеси. Ти сакаш ова да го прикажеш во јавност. Ти сакаш себеси. Што да прикажам? Себеси се прикажеш како личност. Да. Сакаш луѓето да те судат по тоа што си карактер, не по тоа што го гледаат. Да. Не сакаш да се сфорсираш себеси во јавност, да бидеш морам јас да бидам, ако сите носат Nike патики, ја да носам Nike патики. Не, тоа е мојот цел, јас како сакам ќе се облакам, дали ти се облекуваш како машко, женско? Дали си ти, која е твојата сексуална предоба? Тоа не треба никого да го интересира. Тоа не се дали ти користиш дилдо или не користиш дилдо. Тоа не треба да го интересира никого. Ако јас сум ја рекол хипотетички, сакам да се извинам до Марија Луиса, ќе ја знам само како пример. Ако Марија Луиса е музичар,
Која е таа песна која што не си оставила впечаток, која што мотивирала да биде, да биде, да стане тоа што е денес? Кеш. Како беше на Теја Тировиќ? Вади пари мани. Ама и Теја Тировиќ има песни. Јас сакам мезината музика, мислам симпатична ми. Да. Ама работа е која песна има Марија Луиса, за да може да се експонира во јавност. Тоа беше поентата, јас кога виктав Марија заедно дали знаеш, во, колку... со Благица Цензуровска во емисија, јас ја виктав Марија, пошто која Марија Благица мене Цензуровска? Ми... Да, заедно беа. Победничка на Српско шоу. Талентирана пејачка, но за жал не сака да се експонира во јавноста и навистина не знам што ја треба да седнам со неа на кафе да направиме, да видиме да ѝ помогнеме. Ако иначе поздрав до Благица, Благица ми е супер, а што се несува до Марија, јас Марија мене ми каже дека ќе вади песна. Јас веднаш ја донесов и ја запознав дури со нашиот популарен пејач Брейк, овој кој што е доста и музички образован, да, да, и поткован и се, и рековме дека ќе направиме промоција. И на нашиве радија ќе направиме промоција, се девојчето не направи ниту една песна, ништо не направи, почна се скара со мене поради овај икс причини, не скара водители, кажале глупости, и јас си реков: Марија, чим ти веруваш во глупости од луѓе кои што мене ме сметаат за конкуренција, за непријателство и слично, кога толку сме малца на естрадава, колку мисло се почитуваме, подржуваме. Да, верува на глупости и се скара со човекот кој што и направил премногу добрени во животот, кога немала... Да, ајде, да не ширам тоа си меѓу нас. Година си постигнал да бидеш водител, на веќе да те знаат сите. И во национален медиум. И да ти се обратам јас на тебе, да ме спровоцираш, зашто да сум верувал дека во себе, ако успеам во тој комерцијалниот дел да влезам, кај што јавноста го гледаат сите, дека ќе има род, ќе вроди плод за фичо. Затоа што ние кога се обидовме на формален начин, да одиме по политички, не знам, вижења, по општини, вакво, да организираме, што нас целта е да организираме музички хепенинг. Во да, тој... сакаме да зачнеме и таа тема, тоа го слушав. Да. Само да завршам. Да. Значи целта е да се организира музички хепенинг, каде што ќе можеме да собереме пари. Дали збориме за комерцијална музика, дали збориме за алтернативна музика и дали збориме за други уметности, како што се филм, како што е како што се поезија, сликарство, зашто имаме многу пријатели кои што соработуваат со нас, наши другари. Еве како поет ќе го спомнам Гораст Кени, Китановски од Драчево, кој може би се слушнал, може не. На пример, таа е прекрасна личност која што има преубаво размислување за животот, која што не знам зошто не е експонирам во јавноста, туку експонирам по социјални мрежи. Нека ми, како му беше на димокот Кени? Гораст Кени Китановски има прекрасни режисери, млади. Кени, нека ми пише одма. Еве, реторичко прашање. Џон Сарканец е режисер кој што е феноменален. Креира филмови кои што се модерни, во те кои што може да се поврзат со секоја публика. Он е режисер на краткометражни филмови, кои што така сакаме да го повикаме, да биде дел од таа плејада на настани што сакаме да организираме за фичо. Меѓутоа, тој не е експониран во јавност. Меѓутоа, постојано е експониран никако Милчо Манчевски. Он да, направил своето за почите, меѓутоа, мислам дека е време да добиеме и некои нови продукти од помлади екипи. Како што ти се бориш за бидеш дел од јавноста, како што Лазаров се бори да биде дел од јавноста, бидете фактор, така треба да добијат шанса и другите личности. Мораме само, ке те прекинам, Борис, мораме само, да, само морам за со интерес на времето, морам само те прашам, односно да потенцираш, ове, зашто го спомнавме Никола. Добро. Дали, например, ти му се обрати на тој Никола за... Ја би му се обратил на Никола и ја апелирам не само до Никола, за сите јавни личности што го гледаат ово. Доколку можат на било каков начин да ни помогнат со спонзори, да го организираме музичкиот настан, да ни помогнат на било каков со собирање на спонзори за самиот фичо, да му помогнеме, се надам да кидат бројките доле, да ги собере, да ги собере средствата, ние ќе му бидеме благодарни. На Никола, не му се обратив. Моите пријатели од All Electric, кои што ги имаат најбрзите електрични тротинети, електрични велосипеди, електрични мотори и најквалитетни, ги контактира вчера. Например, на Никола не му се обратив затоа што не ми доаѓаше доволно сериозен лик. Мислам дека е лабилна личност која што за да се допадне на јавноста мора да се адаптира на сите останати. А пример, ти ако носиш Nike, он ќе носи Nike. Тоа е разликата меѓу тебе и него. Ти себе си имаш пронајдено, тоа што викаат. Јас сум само реален. Он е дволичен. Ти си ова што сакаш да бидеш. Ти си замислил своја. И тоа сум, а тој нема своја јас, тој нема свој став. Па лик со таква коса не може да има свој став. Не би бил. Така е. Кога сме ки спонзори, станува збор за хуманитарниот концерт кој што ќе го организираме. Јас и ти, јас ти реков дека ќе ти помогнам. И мораме да кажеме сепак ова емисија во која што влада искреноста за разлика од другите емисии. Ти ме праша дали би водел јас како водител ти хуманитарен концерт. Јас, ако грешам, поправиме. Јас кажам дека ќе го водам и без никаква финансиска надоместност.
не барам никакви пари. А кога станува збор за спонзорите кои што ќе го подржат овој хуманитарен концерт, мораме да ги спомнеме и All Electric, кој што е оваа емисија ќе се митува на 30 октомври и до сабота 4 ноември, 4.11. ќе имате 10% од сите производи на нивните електрични уреди, како што се тротинети, мотори, велосипеди и така натака. Значи, одете во салонот на All Electric, кој што се наоѓа во центар. Ја имате нивната веб страна на интернет, All Electric, така да за секој купен производ, имаме навистина многу намалени цени, секој нивен купен производ, тие 10% од секој производ ќе го донираат во овој хуманитарен концерт за нашиот победник Фича. Да, аплауз за Електрик. И мораме да кажеме уште еднашка дека ќе има и аукција за овој велосипед, електричен велосипед кој што е на акција и е 690 евра. Ќе има аукција и тие пари ќе се донираат за Филип. Тоа е нашите пријатели All Electric и Сиора, мораме да ги кажеме дека и Сиора ќе помогнат во концертот. Тоа се одлични луѓе кои што ја прават оваа органска козметика и зборов и ќе се имитувате, односно ќе направиме неколку реклами по сите радија на Метрополис. Да, и што беше многу кој ми беше од сад сакам да кажам дека многу луѓе се пробуваат без никаков продукт понудено. Затоа што тие после се стануваат се повообразени. Не дури јас се сомнувам дека на Никола ако му пишав дека он ќе видеш. Јас се сомнувам дека многу личности, например, се изненадив кај тебе. Ја очекував дека ќе бидеш многу повообразен во приватно, мегуто ти си прекрасна личност. Фала ти. И имаше чудо. Видов што луѓето мислат дека имам, дека сум јас вообразен или арогантен. Луѓето кога ќе се стекнат со преку слава, сметаат дека се некој нешто. Во Македонија, ако не си политичар, не си никој ништо. Единствена звезда, која што во Македонија и музичка звезда може да се каже, би биле групата Нокаут, би биле луѓе кои што веќе имаат оставено и хитови за себе. Говориме за неверојатни. Тука би биле Тоше Проески, кој што е најдобриот лик што постои на Балканот според мене, а не што постоеше и сте уште ке постои заради музиката. Интересира за Зоран, дали на пример ти го контактираше или му се обрати на Зоран конкретно еве за случајот да, со Фичо? Да, конкретно му се обратив мене за Фичо конкретно, не знам за дека беше за некој случај. Меѓутоа знаете како Зоки си е шоумен сам по себе и он е личност која што е посебен и треба да го разбереш. Не сите личности можеме да очекуваме да ќе бидат како мене. Например, јас таа грешка ја гледам во Мандар. Таа е исто така. Тој е. А овој леле, добро да, интернет, интернет улизувач, значи, да. Во ова општество за демократија мора да постојат личности како Зоки, кои што ќе ги разбереме нивните ставови, мора да постојат личности како Мандар, меѓутоа мора да имаме Мандар дали има свои ставови? Мандар мислам дека е лик кој што е неписмен. Пред се. Затоа што е срамота на 27... Господелувам твоето мислење, да. На 27 години и 28 да имаш такви ставови, уште заглавени во пубертет, мислам дека е... Колку години има? Па, мислам дека е 27-28. Тоа е веќе маш? Па да, веќе има 10 години од 18 години поминато. Па, неговата... во мозокот е заглавен... Самостојност. Меѓутоа добро, може има фанови кои што ете уште менуваат пелени, па убаво е кај нив да. Дечињата го гледаат, да, интересно им е. Да, но сепак мислам дека тој човек треба да се забрани, се митува тоа што и децата не треба да го гледаат, затоа што јас сум имал прилика ми прати едно кратко видео во кој што гледам како во тоа емисијачка подкаст како е да се вика тоа што го прави тоа видео, пие очише ракија или виски, што и да е, тоа не треба да се експонира явно, децата тоа не треба да го гледаат, да го взимаат тој човек за пример. Во оваа држава нарушено е формалното образование. И за жал, децата и сите останати се едуцираат по пат на интернет и по пат на кој што ќе каже. Да. Нив Мандар им е забавен, затоа што кога си у пубертет, работат хормоните и тогаш он им е интересно лик како Мандар. Например, на возрастни луѓе, тој не знам зошто би им бил интересен, затоа што он е неедуциран лик. Он е лик што се едуцира по пат на Амерички Рилс, кој што го гледа Ендру Тейт. Да, значи во ред Ендру Тейт да те мотивира како да работиш на себе. Меѓутоа да ги примениш неговите ставови кон жените е шовинистички. Тоа нема ништо врска со традиционални вредности. Тука нема никаква врска со семејно, со не знам си како ги нарекува он. Од кога во нашата мила татковина Македонија, во нашите традиционални вредности, постои пиење алкохол и очише, навредување на гости, на луѓе? Мислам од кога тоа е наша традиција? Тоа е традиција во Афганистан, а не во Македонија. Од кога па тој почитува? Не таму традиција. Ни таму, тоа е во Бардовци традиција. Не, он е лик кој што мисли дека се разбира во политика, меѓутоа он е политикант. Политиканти се полуписмени луѓе кои што седат во кафана и зимаат мислење од некои личности што зборат со нив.
Доколку он е толку голем патриот и треба да се бори за државата, тогаш он треба да се бори против луѓето кои што знае дека се во негови кругови, а ги прават сите тие црни работи. Например, кој? Па не би сакал да обаква, он точно знае на што мислам. Овај ова емисија ќе ми овозможи да едно такво право, ова епизода со вас, дечки, затоа што ќе можам јас да зборам погласто за моето јас и народ да ме запознае. Јас кога ја се одлучив да ја правам ова емисија, имав 19-20 години само што направив, и јас цел живот сум сакал се занимавам со јавна работа, но сум шоумен. Првен сакав глумец и ги поврзав сите тие таленти што ги имам себе, па ја и новинарство, и тоа и студирам и така натака, да не ширам, ја направив ова емисија и цел живот сакам се занимавам со оваа работа. Е сеа, јас знам како се заработува тоа работа, е многу тешко, но зошто тие фаци што за сега, например, прават некои YouTube емисии или што ги викаат они подкасти, тие со микрофони, овој како Стефан и Мандар, да, со микрофоните вака што се ги ставаат тука и прават муабети. Е сеа, сум видел што јас гостов кај Стефан и само таа гледав мојата, дека они собираат пари. Како донации. Да. И сеа, донации, например, да помогнеш на некој загрозено семејство или па, например, му помогнеш конкретно за Фичо, за да се оперира во Турција, тоа разбирам. Респект ако што го правам јас тоа сега. Но, да собираш пари за свадба моја, за кола да се купи овој, како се викаше, Зоран Мерцедес, тоа е абсурд и тоа е, како да се изразам, живо зафркавање. Вака ги зафркават луѓето, отворено ги зафркаваат. Да не речам ги дупат. Се извинувам низа. Мандар, да. Затоа што Мандар е тој кој што е традиционални вредности, конзервативно војска. Не, ако некој не сака да биде војник, не мора да биде војник. Ако некој сака да биде шоумен, треба да биде шоумен. Не е човечки некога да му каже како тебе. А тоа што е по професија? Не знам, на пример, за мене е поразително да немаш никаков трак белек и на 28 години да речеш, не ме пушти во војска, сега ќе работам кој јутубер. Тоа е поразително за човек. Тоа ни еден млад човек не треба се огледа. Млад човек треба се огледа на книгата, млад човек треба се огледа на ко тебе, да оди по 100 врати да го оствари тоа што во себе го носи. Не да биде фанатик, не да биде воајер, туку да превземе чекор. Јас на пример од Мандар не сум видел ниту една. Сепак знаеш како сакам да се доизразам и да се доискажам на оваа тема кога зборев за писменоство за да, тоа е факт, тоа е факт. Овај тие луѓе бараат што ги прават тие подкасти како Стефан и Мандар и таквите, прават само како... Јас да се оградам кон Мандар, имам конструктивна критика, затоа што не се согласувам затоа што тоа што го прави он има голем лош одраз кон младите. Не добро. Така е. Така. Дека тоа што го прават Стефан. Мене ми кажа дека тој човек ја заставал својата популярност, а тоа што секој второ стори било против мене. Јас сум човек што никогаш во животот сум немал проблем со закон, никогаш во животот не сум пробал дрога, никогаш во животот не сум направил никакво кривично дело, секогаш во моите емисии, на мојот Instagram профил и на сите платформи ширам мир, толеранција, љубов, еднаквост, права, човекови права, помагам и така натака. А тие локаат алкохол, навредуваат луѓе, собираат пари за собствени потреби од донации. Тоа ве молам, го апелирам до народот да престанат да гледат и да такви ликови кои што ги уништуваат децата. Децата мораме да ги спасиме од такви работи. А сега сакам да те прашам друго прашање. Само секунда. Да. Се надоврзам на тоа што го спомнати. Може би да го гледат, меѓутоа јавните личности мора да бидат општествено одговорни. Општествено одговорни. Мора да има свест што и адаптирани човече кон новото, кон нормалното време, не заостанати, кај да живеат тие, нема тоа врска. Но мене нешто многу друго ме интересира. Фичо, маце да смениме темата. Кого слушаш ти од нашава естрада, од нашава музичка сцена? Кој ти е умилен, онака пејач? Повеќе од нашата, не многу, ама повеќе српска слушам. Српската, кој ти е умилена пејачка? А, немам умилени пејачи или пејачки. Обично, онака, кој ќе ми дојде и слушам. Цеца. Ама како дојавме, Цеца ја слушам. И Цеца ја слушам, ама милени неам така многу. Да. Е, па добро. Сега сакам малце да збориме, ама ќе направиме еден краток блок на реклами. Да има подам на реклами. Одиме со краток блок на реклами. Јас, ти и Фичо, гледаш моментални различности, сме градени.
ti imaš jednu ambiciju da biš šoumen. Ja imam indicija, policija da imam pravnik, ambiciju da imam pravnik. On ima sasvim druga. Da. I ne moramo da bi misli, ti može, ne sakaš biš... Evo će ga praća me, Fičo, koja je tvoja ta ambicija? Da. Evo, posto operacijata, zdravlje Bože, ke bide sve okej, okay, će se obire me pare, ke se operiraš, ke se spasiš. Koja je tvoja ta ambicija? Što sakaš, ti si ušte mlad, 28 godina imaš, što sakaš ponatavno da raboteš? Zavisi. Kako ke se osjećam. Bio youtuber, da rečem. Da. I da gotvam, da gotvam jadenje, da... Sakaš da gotviš? Da, gotvam. Stvarno? Gotvam. Da. Što znaš da se gotviš? Pa... Što, zavisi se, što mi se jade. Najveći. Da, doma zna, gotviš? Da. Bravo. Sakav jedno vrijeme da napravim kanal, ama ne znam kako i da ti raboti. Na YouTube da si gotvam, da si snimam, da, tako je. Pa ne mora kanal, evo, YouTube-a definitivno je pogledan stopati medijom pa televizijata, kad... no zašto da, na primjer, da ne vodiš utri televizijska kulinarska emisija? Da, ne znam kako ide so ti raboti, zato ne znam da li treba kanal. Ja sam tuka, ja sam tuka, ke sredime se. Znaš što ke napravime? Evo, javno kažu vam, javno kažu vam, pred golim auditorijum i pred Boris. Samo da si zdrav i živ, da ozdraveš to pobrzo, da staneš onaka na noze, što bi rekli figurativno, vetujem da kad je napravam tuka kako je del vo emisijeta, kako je jedna posebna rubrika, gotvime so Fičo. To jest ima jedan takav gotvač Fičo, kje bideme gotvime so Filip. So pobednik od Filip. Če napravim jedna takva rubrika i ti imame gotvanje. Znači, mojite gosti, na primjer, mi gostova Boris sega, tako, ki ima 15-20 minuti del so tebe, Boris kje vidime kako gotvi zajedno so tebe. Ebe, javno. Ti кажувам дека само да бидеш добар и ќе направиме ја и ти ваква емисија, тоест ќе дојдеш ке мене и ќе готвиме. Може? Ќе имаш еден дел во кој што готвиш еве јавно. Јас ти понудив работа, ако ја прифатиш, ја прифатиш само да си добар. Што може да кажеме? И си имал ли некој што пример потешкоти, болки со бубрезите или со останатите делови од телото? Болки со бубрезите? Не, али на пример ако јадам сеа дорека сум во оваа ситуација со диализа, ако јадам калиум, банана, патиџан, такви работи, компир, може да се гушам, да имам болки во градите, а не можам да дишам. Кој е сега моментално твој начин на исхрана? Со што се храниш сега? Све јадам, али умерено. Да. Умерено. Калиум тоа не? Јадам и калиум, али умерено. Ако претерам, може да завршам на диализа, а може и да не стигнам до диализа. Кажи ми, имаш ти потешкоти во викендот кога не си на диализа? Да, у понеделник имам потешкоти, не веќе. Да, зашто вторник сум на диализа, среда не сум. Четврт сум, петок денес не сум, утре сум, после... Значи на три дена си? Да. После сабота, после 11 саат не сум, да речеме. Пошто од 7 до 11 ми е диализата. Сабота, после 11 не сум цел ден, да речеме сабота. Пола дена е да го кажеме. Недела и понеделник не сум, дури вторник сум се бале од 7 саат. И понеделник така потежок ден ми е и по напнат сум, нервозен, не поднесувам, така. Значи, моментално, а, ми интересира друго прашање. Како се доволен нашето здравство, мислам, од условите, хигиенски, дали има услови хигиенски? Во Диамет, пошто е приватна установа, задоволен сум. Дали си, ти си добро финансиски, ќе бидам безобразен со прашањето, но сепак е отворено, ситуиран добро финансиски, за да си овозможиш, за да платиш или... некој ти помага друг за да во овие приватни болници да се лечиш? Државата го плаќа диализата, ја плаќа фондот, мислам, фондот за здравство, преку да. Фондот иде таму. Ја ништо не плаќам па, на добро. Диализа, кај што сум, ништо. Да, има голема разлика, на пример, овој Борис, знаеш, не дай Боже, однака државна болница се заглавиш, така да... Меритира, зашто луѓето кои одиме по институции немаат емпатија, речат, е, чекай, дай ово добро, тоа ми беше, да помош, сакав да кажам нешто. До 26 години плаќав, не плаќав ништо, имав потврда. Као со посебни потврди, ја ваде во општина кај нас. Или... Со посебни потреби потврда, така? Да, така пишуваше нешто на незе. Не знам дали уште ја имам таму, мислам дека имам, али ќе видам. Ама стара е таа, сега не ми ја признаваат во некој болници. Зашто? И бев во социјално, ми рекоа, треба да живе во социјално во општина Гази Баба. По тоа што зијам, сега сум моментално на туѓа нега, бев во општина Гази Баба, ми рекоа, треба да си да живее сам, за да имаш таква потврда, да се лечиш. Сега последен пат... А ти си со твоите родители? Да.
Сега последен пат правив корекција на фистулата, пошто почна да ми откажува. И не ми дадоа потврди и си платив 9 или 10 илјади, све комплет. Од джебот на моите родители. Оф, жална, што да кажам, ова е веќе наша... Веќе од 26 години навака не ми следува таа потврда. Може ли тоа некако да се смени или не? Не знам. Треба да живам сам, за доколку... да ми дадат такви потврди. Доколку... Не, доколку. Тоа сигурно ке се случи, ги собираме парите, одиш во Турција, се оперираш. Дали они ти нудат 100% на гаранција, дека ти си веќе оздравен? Тоа никој не нуди никогаш, зашто тоа е странно тело бубрегот. Не, дали ќе бидеш подобра физичка состава? Да, тогаш да. Тогаш одма да, од која ја направив првата трансплантација... Контроли такви работи ќе ги има, тоа е окей. Okay. Тоа да, контроли. Како докторот ќе ти помоги постануваќи... Доктор Ристо Симонов од Христина. Ристо Симонов, браво, да. Ристо Симонов. Поздрав до него, он ми ја направи првата трансплантација на бубрег од татко ми. И... Да. Таткото? Не, не, татко ми свика Кире. Владимир е друг. Ајде, парите до кај се, треба да те пратиме, зашто он е докторот и он ја посредуваше таа работа во Турција. И Ристо Симонов, ја потуваме благодарност до него. Браво. И секоја чест за господинот што ни помага за ова, зашто нема многу луѓе со емпатија. Иако си доктор, бове да покажеш емпатија кон својот пациент. Име до каде, он тоа го следи, ја следи неговата да. Ситуација постојано. Постојано. Не знам, пак ќе кажам, јас сум разочаран многу од луѓето внатре во институциите што не работат. Независно утре како ти еден политичар, какви промени би направил еве конкретно во македонското здравство? Како еден премиер, хипотетички. Мислам дека се вратиме во реалноста, луѓе како мене нема место во нив во општество. Не, ја мислам дека не, ќе бидеме згазени, луѓе како мене песимиста се значи. И ти, луѓе како нас и ети го земам и Стефан, го земам и Мандрак, и ги земам сите луѓе. Овие са, ние сме сите луѓе што потекнуваме иницијатива. Нешто правиме. Верувате дека ние луѓе сме отсфрлени од општеството затоа што сме многу бунтовни. Што го збориме тоа што го мислиме. Ја бев, например, долги години и сум уште во СДСМ. И го тоа мојот став беше отсфрлен затоа што се борев премногу вистина на крајот. Имавме ние цела екипа се боревме. Ние против здравство се боревме. Ние се боревме против Венко Филипче кога знаете во партијата кога он беше уште министр. Министр, да. Значи ние се боревме зошто Венко Филипче дава посебна комисија во здравство на човек кој што има извадено три органи на јодис. Ја овие работи ги имам пишано и на Марко Михиловски, претставувач на СДСМ, и на Сања Лухаревска која што е директор на УЈП. Да. Никој не реагираше од ден денес. Јас сум црната овца која што е полоша од ВМРО за СДС затоа што ја разборам тоа што е вистина. Како е можно Венко Филипче поранешен советник на Никола Тодоров, од времето на ВМРО ДПМН. Сега да уживаат толку голема слобода во ваквот. Онкологија, случајот. Кој е тој што човек што го крие Нинос? Малата Тамара, ја памтиш? Малата Тамара, ако можевме да ја имам излезено за Малата Тамара. Ако можевме да излеземе за Малата Тамара. Каде се Огнен Јаневски излезе и за девојчето што излегува? Каде е за да. Каде се сега се има за Каде е за Филип? Каде се за Филип? Каде се за луѓето кои што еве на пример, има уште еден случај. Докторот Мухамед Асани од Струга. Има оставено девојче во церебрална парализа, Амила. Чиј татко е Байрам, кој што кривичната постапка беше отфрлена. Кој што има документација цела дека тој е виновен. Како е возможно во Струга, каде се тука Хелсиншки комитет кој што се борат за правата на жената да изреагираат? Меѓутоа, очигледно, некои политички структури стојат позади тој Асани и е од голема важност коалицијата во влада. Тој е тој момент кој што за жал, ја го зборам премногу гласно со моите другари, меѓу тие другари и Марија Лазарова, која што се бори за правда постојано. Затоа ти вам дека не е политички идеолог. Да. Ама мене не што друго ми сакам да те прашам. Каде волкава храброст? Добро. Дали се плашиш за својот живот? Директен би бил. Јас сум дечко што има израснато со другари. И мене не ме интересира ништо освен здравјето на Филип. Јас сум дал збор на неговиот другар Марио дека ќе му помогнам. Ако треба мене да ме прекашат од кеотек или кој било да се случи, ја ќе го направам тоа, меѓутоа Филип мора да би излече. Така е. Значи, така е. Ќе бидат има правда и во случајот за Јилдис, ќе има правда и во случајот за Мила, ја тоа не се откажувам, затоа и сум подпарол, метам дека можам да го уструкам. Не сум политички коректен, знам да бидам безобразен многу. Во оваа емисија кажав многу работи,
се надам дека ќе го сфатат тоа како конструктивна критика. И конструктивна критика во секој случај. За задоволство би се соочил со сите ова што. И само сме реални, мора да ги отвориме картите како што треба. Мора да кажеме дека ова е една квалитетна јакна од нашите пријатели All Electric за сите љубители на моторот, на спортот, така да може да ја купат оваа јакна од All Electric. Нашиот дуќан се наоѓа во центар, навистина за поволни и многу ефтини цени. Квалитетна јакна што ќе ја имате само на едно место, а тоа е All Electric. Ој, Фича, се соочил ли ти некогаш со врстичко наследство? Како мислиш? Некој во училиште да те зафркава. Тама татира за и од наставници и од деца. Не. Не. А отфрлено некој се чувствувал како отфрлено? Не. Не. Тоа добро. Све нормално си реагира. Да успе да заврши средно образование? Да. Браво. Браво. Што заврши? Во Михајло Пупин. Еј браво. Значи ти си имаш веќе занот рука, што би рекле. Да, али не се разбирам во тоа. Како, не сум ти... продолжил во тоа. Немаш што да се разбираш, аз така ли реков Борис? Отворено. После операцијата у Турција, еве, се се надевам, не се надевам, верувам дека ќе биде како што треба се. Да. Добаѓаш и стануваш мој колега. И готвач кулинарска емисија ќе направиме. Зимаш мој дел од емисијата си, правиш гости си, викаш си, готвите и си, правите и тоа. И тоа ќе биде многу интересно. Тоа верувам, еве, тоа јавно ти го кажувам. И пред сите, дечки, се доближуваме до крајот, до самиот крај, морам да кажам дека All Electric, најквалитетните електрични мотори, велосипеди, најбрзите електрични тротинети и најквалитетните ви нудат од оваа емисија која се митува на 30 октомври, тоа е понеделник, до сабота 4.11, односно 4. ноември. За секој купен производ од All Electric, сите 10% од тој производ одат во донација за нашиот Фичо Петрушевски, кој што му се потребни 80.000 евра за да се изврши добра и операција во Турција. Така ли е? И мораме да кажеме дека и Сиора, најдобрата органска козметика, тука се да ни помогнат и рекоа дека ќе помогнат. Ако го спека и Сиора, јас морам да ви дадам за вашите најблиски, вашите... Не те прашав ти, фрајер, имаш женска нешто? Имаш? Имам, се гледам. Да. Е, еве ти, ако имаш, ова е органска козметика, наш македонски бренд, револуција во органската козметика, така да твојата девојка ќе ужива во овие препарати, пилинзи, масла за тело и така натака. Фичо, ова е за тебе. Ќе го подариш на твојата мајка. Како е името на твојата мајка? Виолета. Виолета, ќе поздравиш Виолета од Давид. Ќе речеш ова е за нејзе, мал подарок од мене за вас. Можеме тука да стане? Е, така. Ова е Сиора органска козметика, ќе се мачка, си има масло, лосиони и така натака. Свеќи мислам дека имате во овие пакети, онака светички романтика, нешто ќе си правите вечер е петок, тоест понеделник. И мора да кажеме дека Метрополис Радио ќе ви правиме стварно бесплатни реклами да се промовира, односно да дараме еден апел за помош за Фичо, кој колку може да донира. Авангардата шо... Да, Метрополис Радио е инаку најслушаното и најдоброто радио во Македонија. И уште еднаш, кога сме кај рекламите и апелот за помош, мораме да кажеме дека на следните броеви може да донирате средства за Фичо. А тоа е Телеком 143-155 и за А1 143-463. Сепак имате и тука броевите. А самиот крај, сакам да слушам нешто. Фича, што ќе кажеш? Апел за помош, ќе ти да дареш. Не знам, веќе во оваа ситуација, кај што се наоѓам сега моментално, се плашам, пошто е веќе една недела, левата рака знае да, да ми се укочи на сабале скроз вака, да ми засне и да вратам вака назад. Тоа може да ја отпредата или не? Не знам, што е веќе не ми ова прв пат вака ми се дешава. Ќе одиш ке провериш. Да. Да. Друго нешто за апелот, помош, е веќе правиме концерт, нешто што ќе кажат луѓето за собствена корист. Чекам што побрзо да отидам во Турција. Да се тргнам од ова. Што сум да се спасиш. Да. Да биде среќен, весел како сите останати, здрав, жив. Да. И да можам да одам без помош на некој, да му досегам, дојди со мене до дека да купам ова, да зеем ова, да. Сепак си голем борец и верувам дека, не верувам, толку сум сигурен дека ќе успеш. И фала ти еднаш што учествуваш во ти реков ми реч. Борец, со тебе да ја заокружиме на емисијата. Ти благодарам, Давид, што си дел од авангардата пред малце, кој што спомнав, што може да го направи некоја позитивна промена или барем искрен надеж. И ние што сме неподобните, отфрлените, зашто си окажуваме својот став таму кога треба, да добиеме
одек во јавноста. Пред се бих замолил сите јавни личности, политичари, влијателни личности кои може да му помогнат на Филип. Ако успееме да ги собереме парите и без концерт, доволно е да го донираат, меѓутоа доколку имаат можност, имаат знаење, имаат. Мораме само што еднашка да повториме дека Фичо ја има, има проблем со хронична инсуфициенција. Да. Тоа уште еднашка да. Мора да го кажеме за сите тие кои што малце не гледаат покасно. Да не сконтактираат, да ги донираат броевите, ние ќе ви биде, јас ќе ви бидам бесплатно, бескрајно благодарен. Фичо ќе не знам за својот живот многу нормално дека нема зборови што може да се одвие. Сите ние луѓето ќе бидеме благодарни затоа што сега што би рекле сега му е мајката да се сплотиме и да го покажеме нашиот патриотски дух, да видиме колку се сакаме, да ја развиеме нашата емпатичност, нашето сочувство. Еве еден млад човек кој што треба да живее, утре да создаде свое семејство, да работи, да стане водител и готвач во Тиреков, ми рече просто да биде среќен како сите ние, да помогнеме за Фичо. Ова апел за помош, еве буквално од сите фирми кои што ќе ја гледате емисија, сите луѓе кои што ќе ја гледате емисија, еве јавно кажувам и барам помош за Фичо да се обезбедат овие 80.000 евра за да се оперира во Турција и да се спаси. Нешто друго? Тоа е тоа. Благодарам многу. Фала ви што дуравте во Тиреков ми рече. Тиреков ми рече, јас како прволице Нина Даби Давидовски секогаш сум спремен и подготвен за било што да ви помогнам, а како што рековме, еве ќе се потрудиме уште еднаш кај сите градоначалници кои ќе гледат оваа емисија, дајте ве молам да не на формалност да нема една сала, дајте ми да организираме концерт во секоја општина по една сала и тие пари да се помогнат, односно да се дадат за Фичо за операцијата во Турција која кошта 80.000 евра. Уште еднаш фала ви што не гледавте во ова вонредно издание во Тиреков ми рече, да сте живи и здрави и се гледаме со нови победи, со нови сили и нашиот Фичо да оздрави што побрзо. Фала ви однапред Македонија. Метрополис, број 1 радио мрежа.